Државната комисија за спречување на корупција работи селективно, а не во интерес на јавноста, вели поранишната членка на оваа комисија Слајана Тасева. Според неа веќе 10 години антикорупцијската комисија нема одржано јавна седница и не само што не постапува по случај каде што постојат основи за сомневања за корупција, туку многу често се случувало да со своите ставови и изјави покрива такви однесувања наместо да ги оценува согласно законот. Фактот дека сега се направи јавна седница во време кога е во тек изборна кампања и за прашања кои што се однесуваат само на работењето на опозицијата, може да ги подкрене прашањата за селективност, за мешање во политичкиот процес, за влијание во политичкиот процес, за заземање на страна во политичкиот процес. И сите тие прашања се многу легитимни. Тасева додаде дека невладиниот сектор веќе неколку пати барал да се преиспита работата на ДКСК, како и на нејзините членови. Негативни оценки за работењето на Државната комисија за спречување на корупцијата имаше и во извештајот на Европската комисија. КВ прими фундит и антикорупцијски. Ваквото постапување на антикорупцијската комисија покажува уште еднаш дека е само партиска алатка и како таква функционира веќе 10 години од кога со државата владае ВМРО-ДПМНЕ. Оваа комисија досега не се занимаваше со ниеден предмет покренат од СИО, ако е основано поради прислушуваните разговори, каде имаше сериозни факти за оваа комисија да предложи истраги до јавното обвинителство. Според Сулејмани, оваа институција треба да работи транспарентно и во интерес на граѓаните, а не селективно и за партиски интереси. Инаку вчера, после 10 години, Државната комисија за спречување на корупцијата одржа јавна седница каде беа разгледани две представки, една против министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, а другата против партијата СДСМ, градоначалникот на Куманово и директорот на Кумановското јавно комунално предпријатие. Двете представки беа испратени до јавното обвинителство за понатамошно процесирање.